Започнаа градежните активности за изградба на кружен тек кај Авона. Локалната самоуправа ги обезбеди сите необходни дозволи за реализација на предвидениот проект. Во следните два месеци ќе се работи на изградбата на кружниот тек. Според локалните власти, анализите покажале дека изградбата на кружен тек е најсоодветниот начин за решавање на сообраќајниот проблем и конечно намалување на бројот на сообраќајни незгоди на овој потек. Кружниот тек ќе го изведуваат две фирми, значи проектот ќе и ревидент ќе имаме од Урбан Проектинт, проектот го има изработен од Давос, доека изведбата ќе биде во два дела, земјените работи и подземните работи ќе ги работи фирмата Евро Инженеринг од Велес, додека асфалтирањето ќе го работи фирмата Гранит. Средства да би биде негде околу 6 милиона, со пропратни работи може би таа сума известно да се зголеми само незначително. Во меѓувреме ние се ги обезбедивме сите потребни дозволи од почеток до крај што се потребни за да се изведе еден ваков поголем проект. Во изминатите две недели се отстрануваа времените објекти на оваа локација. Двата кои се уште стојат ќе бидат исто така отстранети, вели Чадиев. Предвидено е да се одземе и дел од тротоарот кај фонтаната. Надлежните изготвија времен режим на сообраќај кој ќе се применува за време на изградбата на кружниот тек. Ја се надевам дека изведувачот нема да има поголеми потешкоти околу изведбата на самиот проект, така да ние очекуваме дека негде околу за два месеца и дефинитивно и овој тежок чвор, гордиот чвор во сегментот на одвивањето на сообраќајот во нашиот град ќе го разрешиме. Со тоа ќе допринесеме да имаме поголема безбедност на одвивање на сообраќајот и со тоа го решаваме и деветиот од 10-те приоритети, то приоритети на градоначалникот во изборната програма. Средствата за изградба на кружниот тек се обезбедени од општинскиот буџет од програмата за изградба и реконструкција на патишта.